Со собир пред владата, ВМРО-ДПМНЕ вечерва ја почна најавената серија протести во Скопје и низ градовите во Македонија против актуелната власт. Лидерот на партијата Христијан Мицкоски рече дека излегле заради националното понижување, затоа што Македонија била обвиткана со темнило, а сите ќе се обединеле за да ја урнеле оваа, како што рече, неспособна и криминална власт, од која на собраните вечерва побараа оставка. За да има избори, мора да се избориме. А за да се избориме, мора овој мотив, љубов и искрено чувство, брат на брата, брат на сестра и сестра на брата трае недели, месеци можеби од сега. Но ќе дојдат, ќе дојдат и избори, еве ги претседателските ни доаѓаат. Ајде тука жестоко да победи нашиот кандидат. Ајде тука ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија да победи. Мицкоски ја критикуваше власта дека ветувала живот, а донела пекол, дека полицијата место да апси криминалци, апси опозиционери и додаде дека тој нема да ветува тоа што не може да го исполни и ги повика, како што рече, и тие кои вечерва не им се придружиле да излезат на мирни гандиевски протести за спас на татковината. Протестот почна од пред партиското седиште и заврши пред владата, каде Мицкоски упати порака до сите истомисленици дека претстои долга и тешка битка, но дека зората ќе дојде. Борбата ќе биде неравна и тешка, ама ќе победиме. И затоа таа победа ќе биде уште повелика, поголема, затоа што ќе оствариме со заеднички сили, а споделен успех, а е споделен успехот затоа што е заеднички. Зората ќе дојде. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ најави дека протестите ќе продолжат во повеќе градови во Македонија преку викендите, а секоја среда ќе има протести пред зградата на владата.